Плоштот од Македонија нема да добие шпански скали. Градоначалникот на Центар Саша Богдановиќ кажа стоп на решението за изградба. Причина е доцнењето на инвеститорот со почеток на градбата. Според законот за градење, одобрението за градба престанува да важи доколку инвеститорот не почне со изградба во рок од 2 години од денот кога одобрението станало правосилно. Во 2015-тата општина Центар издаде дозвола за изградба на објектот, а советниците на град Скопје дадоа зелено светло за шпанските скали, бидејќи површината на која тие требаше да се градат е под надлежност на градот. Според идејното решение, кое го обезбеди тогашниот министр за транспорт и врски, без да го објави авторот, зградата во чиј склоп ке бидат скалите, требаше да биде висока 16 метри, односно приземје плюс 3 ката, стои во сообщението на Обштина Центар. Освен скалите, од двете страни на главниот влез беа предвидени 2 кочии со коњи, а низ целиот објект од надворешната страна околу 25 скулптури. Како што стои во сообщението, скалите требаше да ги гради компанијата Amadeus Development. На електронска аукција, фирмата понуди 93.100 денари за метар квадратен, или вкупно 1.580.000 евра, за парцелата од 1046 квадрати, за објект од комерцијални и деловни намени во стил на барок. За изградба на барокната зграда, инвеститорот беше ослободен од комунали од тогашното мнозинство во Советот на град Скопје. Парцелата на која требаше да се градат шпанските скали има своја историја. Најпрво таму беше предвидено да биде храмот Константин и Елена, па Народната банка требаше да го гради своето ново административно седиште. Па за последен проект, предвиден беше комерцијален објект, налик шпанските скали во Рим.